Sretnuto učilište Kolne Velkovske od Velez dobi nov sovremen kabinet po ugostitelstvo. To je donacija od Germanskata ambasada preko projektot za mali grantovi. So sredstvata vo visine od 11.500 evra nabavena je nova oprema za kabinetot, kujnata vo koja učeniците od hotelsko-gastrономската насока те се здобиваат со необходните знаења при добивањето на потребните вештини. Многу сум среќен што од фондот на малите проекти на Германската амбасада можевме да го поддржиме финансирањето на опремување на училишната кујна на во средното стручно училиште Коле Неделковски и на тој начин да помогнеме во стручното образование. Училиштето неколку години има одлична соработка со Германската стопанска комора, која има седиште во Скопје. Тоа е партнерско училиште во проектот за стручно образование. Пред се значи подобрување на условите за изведување на практичната настава, со кое што учениците на подобар начин ќе се стекнат со вештини кои што се барани на пазарот на трудот. Вештините кои што ќе ги стекнат овде за време на изведувањето на по предметот практична настава, ќе им бидат корисни не само понатаму во нивните вработувања, туку им се отвараат и можности за само вработувања. За оваа насока има најголем интерес во училиштето. Тоа е дуална паралелка поврзана со социјални партнери. Имаме два профили од трет степен, значи со тригодишно образование, тоа се готвач и келнер, и понатаму имаме четврта година, ја доучуваат во профилот хотелско-туристички техничар. Овој кабинет, кој што го опремивме благодарение на грантот од Германската амбасада, ќе биде користен за практична настава за учениците претежно од струката готвач, односно од профилот готвач. Со ново набавената опрема училиштето има можност за организација на кетеринг услугата. Средствата кои ќе се добиваат ќе се реинвестираат за учениците и опрема од оваа насока.